Фудбалерите на Ренова забележаа победа од 2-1 во локалното дерби против Шкендија во рамки на второто коло од првата македонска фудбалска лига. Актуелниот шампион на Македонија, иако влезе како абсолютен фаворит во овој надпревар, сепак Ренова со борбена игра успеа да победи. Резултатот беше отворен во 20-тата минута со голот на Фатен Јусуфи, на 2 спрема 0 с големи ремзи Фаик Селмани во 48-та минута. Конечниот резултат го постави Лјупчо Дориев во 67-та минута од надпреварот. Види, дека беше неочекувано, може да се сложима, али заслужено. Види, че добро се поставија деца, игравмо храбро, во моменти ве може и бевмо подобри и се поставивме во зона, кај што во моменти и добро се трансформирамо во нападот. Сварно, Прво треба да ви кажам дека ние мислам три бода ќе освоиме со Скопје, па со Шкендија ќе не биде потешко. Него футбол затоа е добра ствар, што никој не може да поставуваш некој прашање тачно или одговори тачни кои треба да се одговори. Значи, излезе обратно. Ние мислам да ви кажам право победа од Скопје, а барем бод со Шкендија. Чуќе за ово утакмицу било да... Одлучувачко за овој надправар беше тоа што ние не ги искористивме нашите шанси. Противникот од две шанси по наши грешки успеа да дада два гола, што секако одат на наша штета. Ние бевме организирани во транзицијата, а противникот многу лесно влегуваше во шанса. Ние мора да ги поправиме тие грешки. Најтешко во фудбалот е да постигнете гол, а најлесно е да примиш. да гол, најлакше да го примиш, доволно една грешка. На останатите надправари од второто коло на првата македонска фудбалска лига беа постигна постигнати следниве резултати. Борец Тиквеш 2 спрема 1, Скопје Брегалница без голови 0 спрема 0. Шкупи Македонија Джорше Петров 2 спрема 0 и Академија Пандев работнички исто така 2 спрема 0. На табелата Академија Пандев, Шкупи, Ренова и Струга имаат по 4 бодови. Следуваат од 5. до седмото место Борец работнички и Македонија Джорше Петров со по 3 поени, на осмото и деветтото место се Скопје Брегалница со по 2 бодови. Шкендија и Тиквеш имаат поеден бот на 10. и 11. место и на последната позиција е Пелистер без освоен бот. Следното коло во прволигашката конкуренција ќе се одигра во среда.